Да, токму така, Скопје го диши најзагадениот воздух. Скопјани секојдневно ги чувствуваат последиците од нечистиот воздух токму во Скопје. Вината секако дека ја лоцираме кај градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ. Во изминативе две години не видовме да исполнат ништо од тоа што го ветија. Ги нема зелените површини, ги нема трим патеките и сѐ она што подразбира заштита на екологијата, односно заштита на животната средина. И она што можам да го забележам и би сакала да го истакнам токму во овој момент е дека градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ изминативе денови, откако Скопје веќе се наоѓа на табела за најзагадени градови во Скопје, не сме ги виделе да излезат со ниту една изјава и со ниту еден коментар токму за загадениот воздух, а камоли да понудат некакви мерки со кои што би се заштитиле скопјани. Па јас од тука би прашала дали можеби за новогодишните празници заминале на некое планинско место каде што, настрана од сите кои што останаа тука, тие дишат чист воздух. Ви благодарам.